Со непојавување на закажаните термини започна вакцинацијата во Тетово на лицата постари од 77 години. До околу 12 часот од 40-тина пријавени, дури 15 не дошле за да примат вакцина. Дали се работи за откажување поради страв или друга причина, лекарите не знаат. Но имаше и граѓани кои со нас споделија дека не се плашат и едвај го дочекале денот да примат вакцина против ковид. Пред 5-10 минути ја примив вакцината, добро се чувствувам. А што да ви кажам? Пораката ми е секој добро да размисли и да се вакцинира. Јас мислам дека треба да се вакцинираме, верувам на медицинскиот персонал. Ова е и спас за земјата и за луѓето. Мислам дека добро се чувствувам и така се надевам дека ќе биде. Денеска, како за прв ден од вакцинацијата, имало 80 термини за боцкање, а од понеделник очекуваат во пунктовите на здравствениот дом дневно да се вакцинираат и до 160 лица. Од идната недела очекуваме, значи, да бројката да се дуплира. Пунктот ќе работи од 8 до 20 часот, значи во две смени. За Тетово се обезбедени 800 дози на вакцини. Колку пак граѓани се пријавиле за да примат, во здравствениот дом немаат точни информации. Не се знае ниту што ќе се случува со оние лица кои не дошле во својот термин за да се вакцинираат.